Ние сме тимот Синко Естрелјас или Петте ѕвезди, а доаѓаме од Средното училиште Панче Арсовски и ние бевме поттикнати од незаинтересираноста на младите генерации и незаштитената почва, па затоа изградивме една наша иновација за заштита на почвата и поголема фертилност на самата почва. Нашата иновација е пренослив паметен пластеник која ние ја смисливме. Овој пластеник е изграден од рамка од дрво, на која се спојуваат ПВЦ цевки. Тие може да го одржуваат најлонот, кој ги чува температурата и влажноста во самиот пластеник. Ова е секако само надворешниот дел на пластеникот, додека го имаме и паметниот дел, кој извршува различни функции. Паметниот дел користи соларни панели за да нема никаков трошок на струја. Исто така, користи сензори, најпрво сензор за влажност на воздухот и температура, вентилатор за да се оладува пластеникот или за да се намали влажноста. Исто така користиме и сензор за влажност на почвата. Ние имаме исто така резервар кај што се наполнува водата од врнежите. Имаме и апликација каде што можат сите тие информации да се видат. Ја заштедувам училишната струја, бидејќи го имаме поставено соларниот панел на врвот на пластеникот, а исто така ја заштедуваме и водата, односно користиме минимална количина на вода. Една од главните предности е тоа што со одгледување на растенијата во овој пластеник, ние добиваме пофертилна и пообработлива почва, а исто така и цената е многу пристаплива и ефтина. Еден ваков пластеник може да се изработи за 2000 денари. Може да се користи за било која домашна или професионална употреба. Ние се надеваме дека ќе можеме идејата да ја продадеме на други училишта и исто со тие финансии што ќе ги добиеме да го усовршиме дизајнот.